Со цел поврзување на младите невработени Роми со компаниите, денес во Тетово се одржа промотивен настан за проектот Вработување на млади Роми, што го спроведуваат Центарот за економски анализи од Скопје и Асоцијацијата за демократски развој на Ромите Сонце. При тоа беа презентирани главните резултати и заклучоци од истражувањата и анализите кои беа спроведени во рамки на проектот, а се однесуваат на пазарот на трудот во четири града во земјава, меѓу кои и во Тетово. Денешниот настан се однесуваше на промоција на овој проект и на активностите кои што ги спроведуваме со проектот, да ги поттикнеме младите невработени Роми да аплицираат, да ги зголемат своите вештини преку обезбедување на практикантска работа во локалната организација Сонце во Тетово, како и во бизнис заедницата во Тетово. Значи, младите невработени Роми имаат можност да се вклучат на двомесечна практикантска работа, која што е платена од страна на проектот, и да ги зголемат своите вештини во зависност од типот на бизнисот во кој што се вклучени. Денеска Ромите имаа прилика да се информираат и од страна на бизнисите кои што функционираат во Тетово, но и од општината директно за мерките кои што ги дава општината, како и од Агенцијата за вработување во Тетово, за сите мерки кои што потпомагаат за вклучување на Ромите на пазарот на труд. Инаку, во рамките на проектот имаме спроведено истражување на пазарот на труд во кој што се консултирани и работодавачите и младите невработени Роми за она што се бара и што се нуди како потенцијал на пазарот на труд. Во план ни е да направиме и прирачник за кој што ќе го понудиме на општините за стратегија, за изработка на стратегија за социјално вклучување, која што ќе им ги понудиме на општините како готов урнек кој што можат во иднина да го следат. Повеќемина млади Роми во текот на изминатиот период стекнаа нови вештини преку бесплатни обуки, спроведени во рамки на проектот, а воедно лицата кои немаат завршено основно или средно образование имаат можност да добијат и советодавна услуга како да го продолжат школувањето. Во рамките на овој проект веќе беа спроведени серија на бесплатни обуки со кои што младите Роми го зголемија својот капацитет преку обуки за меки вештини и за комуникација, обуки за барање на работа, обуки за пристап до финансиски средства, како и за бизнис и претприемништво. И покрај бесплатните обуки, како што спомнав, имаат можност да се вклучат на практична обука, која што е платена од страна на проектот и која што ќе им овозможи и на младите Роми, но и на работодавачите во Тетово да ја зголемат својата ефикасност во своето работење. Во моментов ние можеме да им дадеме советодавна услуга на младите Роми, на кој начин да го искористат она што веќе се нуди како можност од страна на Министерството за образование, но и од страна на општината, за тие да влезат, да се вратат во образовниот процес, бидејќи е од исклучително значење, размислувајќи ги на долг рок. Целта на овој проект е унапредување на вештините за вработување на младите невработени Роми преку стекнување на практично искуство во граѓански организации или во бизнис секторот.